Понекогаш комплексна, ама често интересна. Математиката, иако важи за еден од потешките предмети, новите начини и модели за нејзино изучување ја прават подостапна како наука. Како да ја доближиме до најмладите, а тие лесно да ја прифатат во образовниот процес? А издавачката куќа Просветно дело се залага секогаш и работи во насока на развој и поддршка на наставниот процес во образовниот систем и во името на таа цел издаде збирки задачи од прво до деветто одделение. Збирките задачи се изработени целосно во согласност со наставната програма, во согласност со целите и темите во наставната програма и сметаме дека ќе бидат успешна и необходна алатка и мотивација за наставниците да ја реализираат наставата по математика. Целта на обуките, за кои што се пријавија околу 1000 наставници од град Скопје, е да им дадеме правилни насоки да ги користат збирките во наставата, да ги охрабриме што повеќе да ги користат дополнителните материјали во наставата и секако да им дадеме насоки за правилно вреднување на постигнувањата на своите ученици. А збирките задачи по математика топло ги препорачуваме на сите љубители на математиката. Дополнителните материјали ни стели од свет важат за необходна алатка за реализација на наставата, па и кај нас, значи се следат тие трендови, така што наставниците секогаш се мотивирани да употребат дополнителен материјал. Преку обуките по математика за основно образование, авторите на збирките задачи презентираа современ пристап на учење, во кој се вклучени наставниците, децата и родителите. Почетната концепција е битна и затоа највише размислувавме за незе, а тоа е фокусот на нашето размислување беше ученик, родител, наставник. Значи да направиме збирки каде што кима, ќе се најдат сите овие три групи кои што го прават образовниот систем. Значи едно без друго не може. И затоа дојдовме до идеја која што и порано сме размислувале, задачите да бидат селектирани по способности од когнитивни способности од Блумовата таксономија. Поставивме група задачи кои што се најважни, тоа се задачите од нивото помнење и разбирање и нив ги има највеќе. Прво такви задачи направивме, а ги правевме директно од програмата гледаме, целта ја преточуваме во задача. И тие се едноставни, така да можат многу голем дел од децата, над 90% да ги решават тие задачи. Има и задачи плюс, кои што се од четвртото ниво на способностите, когнитивните способности, нели? И тие се намелети за децата кои што сакаат повеќе математиката, за додатна настава, за припрема за надпревари. Употребата на дополнителни материјали е необходна алатка и мотивација за успешна реализација на наставата во образовниот процес на секој ученик.